dolgo vreme su narušeno psihičko zdravlje i taman ovoj mojov psihijatar Čakiš Vrkić mi reče da sam skida dobar pacijent izlekuva me i ovije pak nerven slom mi predizvikav čera od SDS. I pak za bajle, mesto ti da najadam škembe čorba u nekoje kafanče i ja u apteka doručkujem i ja se pamik i leksilium se kompleten doruček mesto omlet, kako da mi kažem. Nema smisla me SDS vakvi raoti da mi prajte, a stvarno na dobar pat bev da se izmećam. Nego, šusakam da kažem, u stvari, moram da se smiram, nema smisla ovako da me gledate sita kako pobudavujem online, kako streamam ludilo, streamam nerven slom. Smire se. Znači, vaka, moram ako da se smiram. Ovdje Fani i Filipče kje go konsolidirale STS, kako da vi kažem, abe Harry Potter da go viknete, so Harry Potter Harry Houdini da go viknete, David Copperfield da go viknete, Big Lale da go viknete Magioničaro srpski. Вие нема да се консолидирате. Не знам каква магија. Па Мерлин викнете го ако сакате. Не овој пејачов босански пала магла до пола Сарајева кур се тресулат на вода. Не бе, но е Мерлин, маѓепсникот. Од стриповите. Значи, вие не се консолидирате. Тоа само му прајте, а миж јасен да ти баам на вашето јадно и бедно членство кое шуше ви верува. Додека тој вашиот шеф има направено милиони. Вие уште верувајте му. Нема случајно да не му верувате. Верувајте му до смрт. И која вас ќе ве погребаат во Иверица, него во саркофаг, уште да му верувате. Уствари, више кој чумдеш, исти куре, дали ќе те погребаат во Иверица или во саркофаг со дијаманти, малце значење има тоа, нели? Значи, она што најважно од све, вие не нудите ништо ново, ниту може да понудите нешто ново. А еве да ве чујам, јас сум идиотот, јас сум кретенот, јас сум ментално нестабилниот, јас сум све тоа. Одговорете на едно прашање, докај сте со Бугарашењево, Филипче и Тифани? Не се изјаснувате нешто по тоа прашање. А сакате слободумните да ги привлечете. На која финта ќе ги привлечете? Со која програма шо ја немате? Имате шо да понудите нешто? Освен сообщенија, секоја се бајле како ВМРО нечинат. ВМРО си трасираат добар пат. И ВМРО добро ќе владеат. Само им посакувам да не забегаат, како што им се случи тоа во време на Груевски. И се надевам дека таа лекција не ја научи. Така да, вие ВМРО, освен со пета колона, со странски шпиони и со многу пари од надвор, нема никогаш да го тргнете веќе од власт. Никогаш! Само да не бидат они глупи, да не забегаат во својата моќ, во чувството дека се незаменливи. Тоа е опасноста за секоја власт. От и секоја фотелја те држи барем 2 метри над земја да левитираш. Не ти даа да го осетиш тлото. Само тоа треба да се плаша, ВМРО. Од себе, од вас, јок. Вие више не сте фактор. Никаков. Нула. Вие сте голема нула. Е сега, ако ВМРО не ве санкционира по сите можни основи, за сите можни глупости што ги правите, ако пола од вас не испрати у затвор,
вклучувајќи и некои од врвните луѓе што ви се упартијата. А имате такви бога, ми ви го видов на тоа конгрес што ви беше. Значи, тамо, 80-90% треба затвор да по разни основи. Ако ВМРО не бе санкционира, на тој начин, и тоа како треба да се плаши? Слушав, вчера го слушав Геро на телевизија, некоја збореше новинаров, демек, изборот на Шекеринска за замени генерален секретар у НАТО дека не може да се случи без поддршка на ВМРО, без сами на ВМРО, и го објасни тоа дека и ворете, ако више некој од Македонија решеле да одберат Македонка во случајов, дека треба партијата на власт да ја поддржи и така натаму и така натаму. Така е реално, за да не се брукаш пред светот, демекеве ја нудиме, ја, ние рада ја сакаме, а сега овие од ВМРО на власт, што се да викаат, не бе, не, таа не чини, таа е ваква, таа наква, таа може нема македонски чувства, неа потреба. Значи, не ги ни занима тоа таму, дали си ти македонски патриот или не. Но, може ја поддржале, као чисто еве зелено светло, окей, зашо па да не биде некој од нас замени генерал, не е битно. Но, со самиот избор незин, меѓународната заедница уште една закана му праќа на ВМРО ДПМН. Гледате, нас ние љубиме да си играме со овие вашиве левиве, социјалдемокративе. Они ни се за нас партнирчиња за игра, партнирчиња за вовче. Оти таму има многу што да прават, исто везде што сакаат многу вовче да играат, особено да бидат локомотивата, другиве вагони по нив, данга, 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 данга. Во таа смисла, ВМРО се неверојатно свесни дека тоа е уште една тивка закана под радарот кон ВМРО ДПМН. Овие се нашите пулени. Со овие знаеме дека лесно ќе направиме се, затоа што имаат, немаат точка на топење. Тоест, имаат многу ниска точка на топење. И можеме да си ги претопиме, да си ги као пластелин, што сакаме. Што сакаме може утре да ни изгласаат. А знаеки го бекграундот идеолошки на шекирната леди, тогаш јасно може да се види или да се предпостави, или човек да се посомнева и во незините патриотски чувства. Колку утре би застанала реално во одбрана на својот народ, познавајќи од каква провиненција доаѓа, од каква партија доаѓа. И каков бекграунд има за себе. Јако незиниот класен, незиниот ментор, кој што ја пробив фактички во политиката, изгледа дека за овие другиве неговиве потомци во СДС беше питугули у однос на патриотизмот. Но, да ги оставиме тие работи. А, затоа велам, ВМРО треба да отвора 4 очи, затоа што овие, според мене, може грешам, не се добри индикатори. Тоа е се индикатори дека веќе почнале да му работат без грб. И не случајно, таа сега шо е тамо, генерален секретар, заменик, председател, шо е оваа фани, ме заболе пичкава, шо е да ви кажем у моменту. Не случајно е поранешна вработена од доверба на висока функција, на највисока функција во Сорос. Значи, веќе казано се припрема, чорбава, се ставаат морковчиња, целер, фиде, едно по едно. А вие чекајте, уште, СДС така да застане на нозе, да ова дона, мада пак ја кажам, джабиме све, само требеше да ги дотепате, тоест треба да ги дотепате. Ви го зборував овој предизборите месеци, месеци, месеци. Не ви треба опозиција као СДС. СДС е пцојсана. Не умрена, пцојсана. Пцојсана тоа значи онака надвор седи негде, фрлено, со смрдено, корне, овај уши паѓаат, веѓи паѓаат, све паѓаат.
сцојсани. И се вие ги оставате, место да отклоните трупов, лешов, да го отклоните. Вие оставате да дојде некој си мајапсник од негде, Хари Потер, да му фрли две-три магии вуду-муду и да го направи жив мртвец. Зомби, да го оживе. И тој зомби утре да ви изе. Таков, никаков. Како после ковито, не знам да ви опишам. Од готова вересија си правите. Пак ја кажам, друже Филипче, другарице Фани, еве, гледајте го ова моје видео и сакам да ми одговорите на прашањето што го поставив на почетокот од обраќањето. Шо е со вашето бугарашење? Уште ли сме народ од Асном па навака? Постоела ли македонска свест пред Асном? Дали како народ сме автохтони и сме посебни како идентитет? Дали јазикот ни е диалект на бугарскиот? Филипче, имај муда, као што се праиш голем јебач, одговори јавно на овие прашања, излези на телевизија, а не да продавате бумбарски вештини и муда за бубрези дека сте се консолидирале, реформирале, спремни да придобијат огромно слободумно граѓанство, да тргнат у нова победа. Со што бе? Пак со истите предаства да продолжите да ги довршите тамо каде што застанавте? Не, друже. Прво ќе одговориш на овие прашања нам пред македонската јавност, ќе искочиш као муж, некако давај газ, да се криеш за тани, мани, банани. Искочи, комаш и кажи. И кажи како се осеќаш. Тоа е многу битно. Пошто за твојата фамилија многу долго време се пишувало во македонските медиуми, во одредени историски периоди од македонската историја, кога доаѓале тука разни окупатори, на која страна биле, со кои сакале да се дружат, постојат слики, постојат сведоштва, може би да, да, постојат такви работи, со кои имале нати го, дај ми го. Така да излези. И не е небитно, како шо вика, не знам, ој, почитувањот геро, дали имаш или немаш бугарски пасош. Многу е битно и тоа. Имаш бугарски пасош? Одговори. Доста се куро пецата. Баш бев на добар пат да станам нормален. И се ми го начугавте и паја на доручку на аптеки. Пичка ви матер социјал демократска. In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a light and a line, you light up the skies. Paws on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never breaks.